Во спомен собата на АЦО Шопо во Штип денес се одржа книжевна средба со писателите Велес Милевски и Раде Силјан по наслов 50 години пријателство. На средбата беа промовирани најновите дела на двајцата истакнати македонски поети и литературни критичари. Книгата Песната Пали Спес содржи избрани дела на авторот Милевски на околу 750 страници создадени по 2000-та година. Освен тоа, во неа се запишани и толкувачки текстови на на 20-ти на автори од Македонија. Јас пишувам книжевна наука, критика, есеистика, романи, полицајка в кревет и дневникот на полицајката. Имам објавено 14 поетски книги. Ова е еден вид избор на творешото, што го создава во почетокот на овој век, но со толкувачки текстови, со едно препрочитување и критички однос кон она што сум го создал и до објаснување на начинот на обликот на песната Палимпсест, што јас го применувам токму во оваа фаза од моето творештво. Како дел од 50-годишното другарување, Велес Милевски беше промотор на 17-тата поред збирка поезија «Устата на јавето» од поетот Раде Силјан, која беше промовирана денес во рамките на манифестацијата во чест на поетот. Книгата кореспондира со ова време. Мислам дека многу аспекти во поезијата, многу пораки се препознатливи за судбината на македонскиот народ, за раслојувањето и воопшто за сите национални премрежиња што ги доживуваме во изминативе години. Писателите Велес Милевски и Раде Силјан другаруваат уште од средношколските денови кога биле членови на литературниот клуб Стале Попов од Битоло. Од тогаш до денес заедничкиот интерес кон литературата ја направила дружбата да трае 50-тина години. Овие истакнати македонски писатели се добитници на повеќе државни награди, а исто така во два мандати беа и председатели на Друштвото на писатели на Македонија.